Мене ме интересира да го смениме изборниот модел. Мене ме интересира зошто кај нас еве и такви добри идеи, на пример, тестирана во СДСМ, не врви, не оди. Ба, сега ќе ви кажам зошто. Многу едноставно одговорот. Дали СДСМ има правилник за кандидирање? На кој се може да се, под кои услови да се кандидира за претседател на партијата? Знаете зошто е невозможно и на вакви услови, кога имате конгрес кај ВМРО-ДПМНЕ, некој друг да се појави за кандидат? Затоа што треба 30 делегати на конгресот да го поддржат како кандидатура. А никој од делегатите, поради полтронство и клиентелизам, нема да се осуди да потпише и да каже: „Насер ќе го кандидираме како кандидат за претседател на партијата.“ Е, тоа истото ви се случува и во СДС. Никој не сака друг некој да поддржи и кај нив, колку што дури знам, има кандидатури, а Централниот одбор, ако не се лажам, значи не сум сигурен, не ме фаќајте за збор, но мислам дека така беше по последните кандидатури, имате кандидатури, па Централниот одбор одлучува кој ќе биде кандидат.